Разнишени односи, нетарпеливост помеѓу партнерите, несогласување, како и немање силен материјален статус, се најчестите причини за разведување на брачните партнери. Вака констатираат социолозите кои ја следат оваа проблематика. Според нив, претежно станува збор за лица на возраст од 25 до 40 години. Според официјалните податоци, во периодот од 1.6. до 30.6. оваа година, Основниот суд во Струмица има издадено 36 правосилни пресуди за развод на брак, за разлика од истиот период минатата година, кога биле за осум повеќе. Вкупниот број на разводи заклучно месец декември минатата година забележал значителен пад со вкупно 68 правосилни пресуди во споредба со статистичките податоци за 2021 година, кога бројот на правосилни пресуди за развод на брак изнесувал дури 96. Граѓаните со сличен став. Најчест причинител за завршување на бракот се финансиските причини, а помалку емотивната состојба и несогласностите помеѓу брачните партнери. Зачестени се и тоа на економско. Може да има нешто и на љубовно таква, али повеќе е на економска сфера. Поради економската ситуација, невработеноста, се јавуваат проблеми, несложувањето меѓу партнерите. Јас мислам тоа. Се зимат на брзина, се заљубуваат на брзина. И тоа е тоа. 70 и можда процентот е поголем од тоа, развод на бракот само финансиите. Друго ништо. Според податоците од Заводот за статистика, бројот на склучени бракови во 2022 година на територијата на државата, во споредба со минатата година, е намален за околу 3% и изнесува 12.882 склучени бракови. Најмногу бракови се склучени во месец август, а најмалку во месец ноември.